Околу 100 дечиња се сместени во транзитните центри Винојук и Табановце. Секој ден имаат активности, учат математика, арапски јазик, курсови по англиски, германски. Новина е тоа што веќе еден месец го учат и македонскиот јазик. За нив по цел ден се грижат луѓе. Дел уште пред да посетуваат часови по македонски, веќе зборуваа на јазикот. Го научиле во секојдневните контакти со македонците кои работат во центрите. Како си? Добро? Ти добар ли си? Добар ли си? Јас сум добра, ти? Добар. Добар ти? Како се викаш? Висам. Колку години имаш? Колку? 5 годинки имаш. Убаво ти е тука? Јас. Јас? Да? Да. Додека кај нас се добро згрижени децата, оние кои се уште транзитираат кон западноевропските земји, се соочуваат со тешки проблеми. Дискриминација, криумчарање, кражби за полесен премин. Уште по заканувачки е по безбедност и сигурноста на децата, тие да бидат не само грабнати и киднопирани, туку да исчезнат од мапата на евидентирани во Република Македонија. Мигрантската криза го стави на тест почитувањето на фундаменталните права и слободи на децата мигранти и бегалци. Повеќето земји и институции задолжени за регистрација, упатување и помош останаа затечени и неподготвени за оваа состојба, вели народниот правобранител. При што недостатокот од хуман третман го почувствуваа најмногу ранливите групи. Често кон бегалците гледат како потенцијален безбедносен ризик. Наша обврска како омбудсмани беше и останува гласно да говориме за тоа и да бараме од властите политиките и законите да бидат прилагодени, односно да одговараат на инструментите за заштита на детето, посебно на Конвенцијата за правата на детето, како и хуманитарното и бегалското право. За достоинствен третман на децата бегалци денеска дебатираа представници од омбудсман канцелариите на Македонија и регионот. Сите деца имаат право на образование, да не биде задржани при нивниот пат и уживаат право на заштита. Инаку децата бегалци кои стигаат во Македонија без придружба на родители од канцеларијата на Народниот правобранител се залагаат неодложно да им се постави старател и да се постапува согласно оперативните стандарди, процедури кои се донесени во ноември 2015 година. Од почетокот на бегалската криза, бројката на непридружувани деца која помина или стигнаа во Македонија е од 8 до 10 000. Непридружуваните деца се сместени во безбедност на куќа заедно со други категории лица со ризик. Станува збор за 5 деца, од кои едното е непридружувано и во привремениот транзитен центар на Табановце.